Битката за градоначалник на Гостивар на октомвриските локални избори ќе ја водат четири кандидати: Рената Елези од ДПА, Невзат Бејта од ДУИ, Арбен Таравари од Алијанса за Албанците Алтернатива и Фадил Зендели од БЕСА. Нивните кандидатури беа доставени до Општинската комисија до истекот на рокот синоќа на полноќ. Листи за советници пак има вкупно 10. Освен партиите кои кандидираат и градоначалник, места во советот ќе бараат ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, Демократски сили на Ромите, Демократска партија на Турците, Движење за национално единство на Турците и Партија за движење на Турците. Граѓанската иницијатива „Гостивар кој го сакам“ и ДУИ објавија официјална соработка за изборите. Членови на иницијативата влегоа на партиската листа за советници. Демократската унија за интеграција беше импресионирана од понудата што им ја понуди на граѓаните граѓанската иницијатива. Најдовме многу слични работи меѓу нас и навистина нивните идеи и програма се добра можност да ги координираме со нашата програма со цел да им го понудиме најдоброто на граѓаните. ДУИ покажа храброст да влезе на изборите заедно со граѓанската иницијатива и со нас да сподели половина од листата за општински советници. Овој момент докажа дека ДУИ се согласи да се натпреварува со заедничка листа на граѓани без партиски книшки. Иницијативата е убедена дека политичкото искуство на ДУИ, но и моќта што ја има овој политички субјект, ќе биде најсилната гаранција за реализацијата на нашите идеи и програма во новиот четиригодишен мандат. Носители на листите од партиите од Македонскиот блок се актуелните претседатели на гостиварските партиски ограноци. Носител на листата на СДСМ е Станиша Матески, додека листата на ВМРО-ДПМНЕ ја предводи Гоце Димовски.